Нов апарат за анестезија од Рудник САСА за Кочанската болница. Се работи за најсовремен апарат за анестезија од германско производство, кој содржи и респиратор, односно интегриран модул за мерење на концентрација на гас во дишниот систем. Би сакал од мое име, како и од името на вработените во јавната здравствена установа Општа болница Кочани, да изразам голема благодарност до Рудникот САСА. Со оваа донација ќе имаме заокружен систем за лекување на најтешките болни со апарат за анестезија и статичен респиратор во интензивната нега, како и мобилен респиратор за транспорт на болните во повисоките инстанци. Изјави директорот на Општата болница со проширена дејност Кочани, доктор Александар Серафимов. Овој современ медицински апарат за болницата во Кочани е дел од вкупната донација на Рудникот САСА за справување со пандемијата на ковид-19 во нашата земја, која се состои од медицинска опрема, заштитни материјали, прехрамбени и хигиенски производи и парични средства. Горди сме што во овие тешки времиња имаме можност да помогнеме онаму каде што помошта е најпотребна. Соработуваме со институциите на локално и национално ниво, за да утврдиме како можеме најдобро да придонесеме во борбата против ковид-19. Веруваме дека донациите што ги обезбедивме, како што оваа за болницата во Кочани, ќе придонесат сите заедно полесно да ги надминеме предизвиците што оваа пандемија ни ги наметна. Истакна генералниот директор на Рудник САСА Олег Телној.